ја бев скрос одличен, се разбира, но тематика и физика ми беа тие кои што ми беа омилени, каде што учев за да ми остане во животот. Преубави беа оние сендвичи со виршла, лепчи виршла, немаше ништо, ни сенф, ни компирчиња, ни ништо, тоа беше интересно. Првиот човек кој што е примен на факултетот со тајно гласање. Е, тоа што сеќавам на мојата прва плата беше 12.000 денари. Но мислам дека момчињата треба сите да ја поминат во едната обука, а девојките доколку доброволно сакат. Видете, мојата политичка кариера е проследена со многу измислици, што е најинтересно. Не знам дали има политичар со толку измислици. Час, еден час ми се јава сопругата, ми вика, каде си? Во канцеларија, состанок. Како канцеларија? Не си забарикадиран во кафана? Каква кафана, викам, состанок си имам веќе час и половина. Ај вика, отвори медиуми да виш ја гледам таму. Цел спектакл. И мојот прв партиски активизам беше со лепење плакати за покојниот Љубиша. Че сте тргнали од лепач на плакат, да. Стигнавте до председател на партија. Па тоа не беше планирано. Тој човек, благодарение на овој народ, бил премиер. И овој народ го гласал и му овозможил да он стане просечен бизнисмен, иако ја би рекол надпросечен. И овој народ денеска е 85% против тоа што за он не убедува дека не е така. Вече што ми правиш вака, ти ќе ми уништиш политичката кариера. Му викам, знаеш колку ми е гајле за твојата политичка кариера? Колку за ланскиот снег. Најголема сатисфакција моја ќе биде ако еден ден Господаде дочекам внуци кои што ќе запалат на свеќе и ќе речат тоа ми беше деда. Добре дојдовте во уште едно издание на неформално на Сител подкаст. Ако минатата епизода на неформално разговаравме со првенец на генерација на Харвард, оваа емисија ќе разговараме со професор доктор од најдобриот универзитет во државата, но покрај тоа што е професор, тој председател на политичка партија, го познавате добро, личност која што често ја гледате на телевизиските екрани, многу често и на терен, уште почесто ќе ја гледате во наредниот период, затоа што се распиша изборите. Гостин во студиото е Христијан Мицковски. Добре дојдовте. Благодарам на поканата и благодарам на убавата најава. Да биде малку неформално, што од овие титули најмногу предпочитате? Професор, доктор, председател на ВМРО ДПМН? Првата секако, професор доктор, да. Доктор. Може ли да почнеме од почетокот, од корените? Кој е Христијан Мицковски? Па роден во Скопје. Роден во Скопје, во тоа време моите двајца родители работеа во металскиот завод Тито. Работеле, бидејќи јас не се сеќавам. Татко ми беше конструктор. И еден од најталентираните во тогашната држава. Југославија, дури се сеќавам како дете нени надписи во тогашните политика, борба и така натаму, каде што го глорифицираа практично тие медиуми неговиот изум и велеа дека после практично Никола Тесла, тоа е вториот научник од просторите на поранешната држава, кој што направил таков изум, кој што ја прославил таа држава низ Европа и низ светот. Таму магистрира, таму докторира, но не може да напредува од проста причина што не е член на партијата. И таму некаде 87-88 година, сега веќе покојниот професор Христо Ивановски го поканува на машинскиот факултет и таму почнува како доктор асистент практично. Инаку претходнот некаде таму пред да го заврши факултетот студиите 72-73 година работи во металскиот завод Тито. Мајка ми како лекар по обшта медицина во тоа време не успева да најде работа во здравствените домови, па работи во фабричката амбуланта во фабриката Металски завод Тито. И се сеќавам јас така како дете често пати ги посетував, односно го поминував денот во Металскиот завод Тито. Немаше кој да се грижи за мене, па морав со нив да бидам. Но таму ли се роди желбата за машинство? Не, ние сме поделени некако со сестра ми, она е доктор по фармацевски науки. Волкалуит работи во една супер успешна домашна македонска компанија. И некако она, би рекол, отиде по стапките на мајка ми, а некако по стапките на татко ми. Ке видиме сега мојот двајца Антон и Јован по чии стапки ке тргнат, пошто Рози е македонист, професор по македонски јазик, јас инженер, некако Јован како помалат сакаше да биде лекар. Сега го гледам некако како повеќе да се предвижува Јон кон инженерството, ќе видиме. Ајде да почнеме со првите денови на училиште. Каде се запишавте во основно образование? Како беше на училиште? Каков ученик беше Мицковски? Генерално детството до мојата четврта, пета година го поминувам недалеко од ова студио на
улицата Маркс и Енгелс, булеварот Маркс и Енгелс, практично устроиве центар на Скопје во зградите спроти поштата. Таму практично дедо ми, родителот од татко ми живееше. И таму живеевме практично сите, не дедо ми, него сите живеевме. Во една соба бевме јас, татко ми и мајка ми. Во другата соба беа сега веќе покојни чичко ми и стрина ми, на татко ми брат и неговата сопруга Анка, и братучетка ми, и дедо ми некако кај наоѓаше, се снојаше за да го помине денот практично најчесто во дневната соба. Потоа веќе се преселуваме во аеродром, во познатата 17 катница. Во тоа време училиштето се викаше Едвард Кардел, каде што јас практично се запишувам во прво одделение. Живеевме на 10 спрат, се сеќавам, тоа беа 3 згради, 17 катница, 14 катница, 10 катница. Останатите згради се правеат, тие плави, зелени потоа кои што се направија. Лисиче више не постоеше тој дел, ново Лисиче и слично. Првата пицерија, Фуфо, се отвори, таму редици се чека да се купи пица, грчката сладкарница Стела и така натаму, така натаму. И таму живеевме некаде додека јас го завршив третото одделение. Потоа веќе од четврто одделение се запиша во основното училиште Лазо Трповски во Скопската населба Карпош 3. На почетоците се сеќавам, одев со два автобуса. Иако бев четврто одделение, некако животот беше малку поинаков споредено со сега. Така и се враќав, мислам, од таму. Прво до рекорд, под рекорд до последна седмица беше, каде што денеска е практично изграден Сити Мол, ја ние згради тука. Во Лазо Трповски, и таму се преселуваме, и веќе детството, младоста ги поминувам во Скопската населба Карпош. Како влијаеше ова преселување од една во друга населба на формирањето на круг на пријатели, на другари, ги паметите ли, со учениците од прво одделение? Од прво, може би во Едвард Кардел ретко да се сеќавам. Се сеќавам на мојата учителка од прво до трето одделение, Велика, се викаше. Бидејќи не носеа, имавме едно летување во Црна Гора, мислам дека беше тоа летување. Тогаш имаше такви летувања. Ова е уште во периодот на поранешната држава. Значи, негде се случува 85-та, 86-та година. А веќе во основното училиште ги паметам, речиси сите во Лазо Трповски, бидејќи голем дел од нив, потоа во средното училиште продолживме заедно, бевме на супер генерација и ги паметам сите, да, таму. Имате другари со кои што се уште комуницирате во тој период? Да, да, до ден денеска комуницирам со многу од нив. И имавме преубаво детство и беше, сум го зборувал тоа многу пати вака во неформални муабети во Карпош. Имаше некој посебен начин на живење. Не велам дека во другите скопски населби тоа го немало, предпоставувам го имало. Но во Карпош таа моја една генерација наистина имаше, би рекол, динамично детство и младост, бидејќи тогаш меѓу првите, ако не и прв озбилен трговски центар кој што се отвори со озбилен ноќен живот, со многу кафулиња, со ноќен живот до наутро и така натаму со многу луѓе, беше трговскиот центар Карпош 3, попознат кај граѓаните како трговски центар Лептокари. И тоа траеше на добри 2-3 сезони. Практично цел град се собираше таму, имаше од се по нешто. И затоа велам, таа е на моја генерација во тоа мало во Карпош 3, левата и десната страна од училиштето Лазо Трповски, имаше навистина динамично и убаво детство и можевме да запознаеме многу луѓе со кои што до ден денеска се среќаваме. Бидејќи тие доаѓаа таму, тоа беше место каде што се излегуваше. Потоа често пати навечер одевме во парк, тогаш за прв пат се отвори Текила, дискотеката, и некако пешки не беше предизвик да одиме до таму, покрај војна болница, од парк тука, познатото на брдо, сега да не го споменувам името, се поминуваше од таму и се стигаше до дискотеката Текила. И така, потоа се враќавме назад. Имаше еден убав ноќен живот, другиот ден повторно дружење во мало, на клуби, муавети, кој како поминал вечерта, па се закажуваше по некоја партија баскет, некоја партија фудбал, дали во Лазо, дали во Никола Карев, имаше дрвени кошеви со излитени обрачи.
И така да, убаво беше. Да, во тој период има различни музички трендови, различни места во Трговскиот лептокарија. Кое беше омилено место на Мицковски и што префериравте од музика во тоа? Па имаше сите, не можам да исклучам да сега вака да кажам ова ми беше омилено, тоа не ми беше омилено. Некои до ден денеска постоја, да речеме како што е Мартини, до ден денеска постои. Младоста ја поминавме во Джовани, еден убав преубав кафич и средношколските денови таму ја поминавме. Собственикот подоцна ми стане и мене роден кум. Така да се дружевме многу во тие локали, излегувавме, доаѓаа луѓе од цел град, таму се собиравме. Од аспект на музиката, нормално таа музика што може би јас премногу ја сакав, во тој период не се свиреше и не беше позната во тие кафулиња, тоа беше хард рок музиката. Се сеќавам, имаше една продавница за плочи во Трговскиот центар Мавровка, подевме таму, купувавме баги, се викаше, баги шоп се, не знам дали постои тоа. Иначе таму ги чекавме тие плочи да дојдат. Deep Purple, Led Zeppelin, Janis Joplin и така натаму. Иако не беа моја генерација, тоа беше многу пред мене, но тоа го сакав јас. Како средношколци многу одевме на свирките во МКЦ. Па во петок на часови кај Милка по физика, прв час кој одевме, прва смена, често пати спиевме. Најчесто концертите беа во четврток, не знам, Ван Гог ке дојдеше, Екатерина Велика. Така да, убави моменти беа тоа и убава младост имавме. Што беше омилен предмет на Мицковски во средно? Па математика и физика. Генерално другото беше за оценка да научам. Инаку математика и физика, ја бев скрос одличен, се разбира, но математика и физика ми беа тие кои што ми беа омилени, каде што учев за да ми остане во животот. Хемија. Многу читав историја. Но тоа беше повеќе како хоби. Она со која што бев одлучен да се занимавам во животот беа математика и физика. Некако рано одлучив дека тоа ќе биде мојата професија во иднина. Мојата прва амбиција беше природно-математичкиот факултет, таму да се запишам да студирам. Но некако ете со разговор дома со родителите се одлучивме да се запишам на машинскиот факултет. Како се студираше на машински? Моите и двајцата родители имаат завршено машински и од тоа што сум го слушал, знам колку е тешко да се студира на машински, колку е предизвик. Каков студент беше Мицковски и дали тоа што вашиот татко беше професор на машинскиот факултет ве ставаше во неповолна ситуација со колегите на факултетот? Видете, тоа што мојот родител беше таму, тоа создава дополнителна обврска и дополнителен товар. Сега, јас чисто пати знам да кажам дека кој не го познава, знае дека ќе си помисли дека не знам што се случувало и слично. И нормално е денеска во овој мој свет, во политиката, политичките противници, кои ќе сакаат ад хоминем со ниски страсти да ме нападнат, чисто пати знаат преку тоа да ме нападнат, но во ред, они така избрале, тоа се нивни одлуки, нека терат на тој пат. Мислам дека не им носи поени, но тоа е нивна одлука, јас не би сакал тука да се мешам. Ние бевме три паралелки. Имаше, би рекол, негде повеќе од 350 студенти во таа една генерација. Се уште постоеше бифето на факултетот, се уште постоја бончиња, преубави беа оние сендвичи со виршла, лепчи виршла, немаше ништо, ни сенф, ни компирчиња, ни ништо. Тоа беше интересно да се седне на тие конјопои, популарно наречени, и помеѓу часовите да може да се изеде еден таков сендвич со топла виршла и убаво лепче и да се поразговара за денот како поминал. Ништо сендвич со плескавица, не постоеше хамбургер, такви работи. И беше многу поприродно и беше многу пубаво. Една прекрасна генерација на професори. Прекрасна генерација на професори. Математика 1 и математика 2 ги полагав кај сега веќе покојниот, за жал, професор Пано Кржовски од Беровско Владимирово, еден од луѓето кој што е основач на ВМРО ДПМН. И супер математичар, корисник на тогаш Фулбрајтовата стипендија, што беше исклучително големо постигнување во таа поранешна држава, на 10 пати поголема средина од денешната, да успееш да добиеш таков тип на стипендија, да заминеш во Соединетите Американски држави. Навистина е
голем успех. Потом почина, математика 3, а полагавка е исто така покоен Бранко Трпеновски. Сега веќе, мислам, амбасадор поранешен на Југославија, мислам и ректор дека беше и така натам. Една исклучително квалитетна генерација на, на математичари кои што предава на тој факултет, Томе Јолески, професор по нацртна геометрија и техничко цртање, не помалку значени за мене од клучна важност во мојот понатамошен живот и професионален тек пред се ке издвојам професорката Емилија Ветаджоковска, која што ми предаваше сега, тоа се викаат предмети механика 1, 2, 3, но тогаш беа кинематика, динамика и слично. Понатаму станувам асистент кај, кај Незија. Откако... Значи, се... не сте биле асистент кај вашиот татко, како што пишуваат политичките опоненти? Не, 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 не. Добро сега. Тоа е, нека си пишуваат, нека си кажуваат сега. Тоа е политиката, кај на, за жал, е таква каква што е. И не можам сега да, да навлегувам во, во тие детали, но... но јас кога се вратив од Италија. А сте полагале кај вашиот татко, само морам да го затворим. Не, не, не. Кога се враќам од Италија, практично она е таа која што мене ме работам една година, година и нешто во една компанија која што се бави со централна климатизација и тогаш многу популарните сплит системи, потоа она ме прима на на институтот за механика, каде што сум незин асистент, јас сум првиот човек кој што е примен на факултетот со тајно гласање. Од тога се воведе праксата да се тајно, да наставно научниот совет практично на тајно гласање ги прима асистентите на, на факултетот. И од тога што трае како пракса, не знам дали е тоа во, во другите средини, нели, вие ке ги исполните условите, ќе добиете согласност од надлежните институции, во тоа време требаше Министерство за образование, Министерство за финансии, не знам како е сега, се ослободи местото и доби практично факултетот, го доби тоа институтот за механика, сега институт за механика и мехатроника, имаше оглас, се пријавив ја, и тоа не е доволно за да ве примат. Сепак, наставно научниот совет, каде што членуваат покрај студентите, сите оние доценти, ворени редовни професори и по еден представник од асистентите од секој институт. Но тие не гласаат кога се бира асистент, студентите и асистентите, туку практично оние кои што имаат наставно звање, односно, тоа е, тоа се доцентите, ворените и редовните професори, и доколку освоите мнозинство на тоа тајно гласање, покрај тоа што вие ги исполнувате сите законски услови така натаму, тогаш вас ве примаат. Пракса која што се воведе тогаш, и, и јас сум среќен што ете како средина, ние како факултет успеавме до ден денеска да бидеме за пример, мислам, како машинскиот факултет има една кохезија, една колегијална атмосфера. Голем дел од овие луѓе за кои што сега зборувам се веќе во пензија. Многу години се веќе во пензија. Некои за жал не се меѓу живите, но тоа беше една генерација професори која што своите докторати, магистратури и студии, помалиот дел од нив ги завршиле, да речеме, Белград-Загреб. Поголемиот дел од нив биле или Лондон, или Берлин, или Москва, или, да речеме, Соединетите Американски држави. Значи, една супер генерација на талентирани македонски творци, би рекол, и, и, и професори, од која што многу можевме, можевме да научиме. Прво, дисциплина, што беше многу важно. Сеќавам на професор Андонович, кој што предаваше предмет од конструирање и кат. Ке ги прашате вашите родители, сигурно и они се сеќаваат на, на професор Андонович, кој што практично дојде од армијата, тогашната Југословенска народна армија. Дошол сега, јас не се сеќавам, станал професор, докторирал. И тоа беше еден озбилно тежок предмет. И таму не ги меревме учебниците со страни, туку со метри. Да речеме, збирката задачи, теорија и вежби беше метро и 10 сантими. Тоа све вие треба да го поминете, извежбате, научите. И беше невозможно покрај тој предмет вие да, да учите и друг предмет во сесија. Тој предмет вие го спремате месец дена, може би повеќе. И потоа уште некоја недела ви треба да дојдете на себе, бидејќи учите со саати, денонокно да го положите тој предмет.
Така што имаше озбилни, кај камчески машински елементи, се одговараше на табла, сега тоа веќе не постои. Се сменија времиња. Се сменија, така што убави години бе тоа. Господин Мицковски, во однос на животот како студент, се дружевте ли со вашите колеги од другите градови? Одевте ли во студентските домови? Таму имаше студентски забави. Како беше начинот на живот во тоа време? Па мене во тоа време најблиски колеги ми беа двајца, со кои што до ден денеска имаме супер односи. Едниот е Миле Милошевски од Охрид. Голем поздрав до Миле. Миле е супер момче. Мислам, маш, кој што сега е, мислам, не знам правилно дали ќе окажам името, но мислам дека е директор на Сдружение на возачи за Охрид, или раководител, управител, или не знам веќе како се нарекува правилно. Но Миле е супер, супер човек и го поздравувам. И вториот е Васко Клянков, Острумица, кој што е супер инженер, работи како фриленсер по светот. Мислам дека моментално е во Кина, инако тука живее во Македонија, добива задолжение од големи мултинационални компании и одговорен при инсталирање на големи технолошки ленти и процеси кои што чинат милиарди. Инако тој е прв братучет на мојата денешна сопруга. Така ја запознавте сопругата? Така, да, во прво време бевме долги години другари, потоа веќе таму некаде после абсолвент, како останавме абсолвенти, после моето дипломирање се тргна некако спонтано и сега 20 и кусур години потоа сме во брак, имаме два сина, Антони и Јован. Така што покрај нив имав многу вака други луѓе кои што беа во студентските домови, каде што одев, каде што другарував, дружев и генерално, иако сум човек роден во Скопје, покрај малските другари, градските другари и така натаму, имав многу колеги врсници кои што беа во тоа време во домовите студентски. План ли беше на Христијан Мицковски да стане професор на Машинскиот факултет или тоа одеше едно по друго, по тек следуваше по како одевте напред во Не ми беше живота. Тоа план. Јас кога се вратив од Италија, првата работа која што добив, тоаш беше тешко да се да се најде работа. Сега гледам дека многу полесно иде тоа, дури и луѓето се жалат не може да најдат вработени. Кога се вратив, се вработи во оваа компанија, во приватен сектор. Во приватен сектор, в компанијата Фонко, мислам дека сега не постои како како Фонко. Да, но беше голем бренд во тоа време на тие почетоци. Точно. Најголемиот во државата веројатно. Точно, така е и ми дадоа шанса да во тоа време добијам работа. На почетоците главна задача ми беше да одам со мајсторите кои што монтираа сплит системи и практично да видам како се монтира сплит системот, да кажам точно каде да го монтираат, бидејќи знаете во тоа време луѓето не сакаа било каде да им се монтира, сепак друга еко ќе дојде инженер, студентна генерација 963 просек, па ќе ви каже тука ваква таква конвекција ќе имате и слично. Има повеќе доверба. И потоа, ако ќе завршеше монтажата, јас поминував со една рачна правосмукалка, за да не остане делот тоа кое што остануваше при бушењето на скорозови, бидејќи на дворешната и на трешната единица, вие морате да ги споите, нели? На трешниот дел од климат и на дворешниот дел. И потоа се случи да еден од инженерите замине од компанијата и мене ми дава шанса да... Се сеќавате ли само да не заборавам на првата плата? Колка беше првата плата? 18.000 денара. Ама во тоа време тоа се сериозни пари. Па во таа 2001-2002 година, тоа е втора година, или прва-втора, сега точно не можам да се сетам, тоа беа озбилни пари. Тоа беа озбилни пари. На што ја потрошивте првата плата? Па не се сеќавам, искрен да бидам, не се сеќавам. Бидејќи многу работев и верувале или не можев ни да ги потрошам тие тие пари. Некако и саботи, недели, многу бев така, сакав да работам. Млад бев, 2002 беше ова, бидејќи знам 2003 веќе замина војско, ова е 2002. Потоа замина еден од инженерите
во друга фирма, мене ми дадоа шанса, објект еден, централна климатизација и така, еден по еден, јас напредував и дојдов до озбилна плата. До озбилна плата, со озбилни примања, многу висока во тоа време, можам да кажам дека беше, не знам, со се бонус еден што добив за еден месец, дојдов до 110-118.000 денари. Да, тоа се озбилни пари. У тоа време беше тоа озбилни пари. Со план од директорите, собствениците во тоа време, двајца беа партнери, да ме испратат во фирмата нивна во Полска, тогаш отворија представништво на Фонко во Полска, да таму бидам еден вид директор. И тогаш доаѓа поканата за да поедам на факултет. И тогаш, всушност, се случува ова сега вие што ми окажувате, разговорот со мојот родител, со татко ми, и ми нека види, факултет си е факултет, ти ако си добар, ако си стручен, ќе можеш надвор од факултетот да работиш, да заработиш, ако ти е тоа целта, да се надградуваш, немој да ја испушташ оваа шанса, и така натаму, и така натаму. И така јас одлучувам да дадам отказ ваму и да дојдам на машинскиот факултет, после оваа процедура која што ја поминувам, е тоа што сеќавам на мојата прва плата, беше 12.000 денари. Е, тие таа разлика, од 100 и нешто на 12.000 денари. Да, дојдов на 12.000 денари. Летото знам, тогаш бевме се уште момче и девојка со Рози, бевме на летен одмор во Охрид и тоа беше буквално таква разлика. Со се бонус од 118.000 на 12.000 денари. Жалите сега од денешна перспектива за таа промена или се исплатеше многу повеќе чекорот и ризикот кој што го направи? Не, никогаш не жалам за нешто што се случило во минатото. Секое искуство е плюс. Јас и до ден денеска и со едниот и со другиот сум останал во добри односи. Со едниот од собствениците подоцна во нашите животи станавме и партнери во една таква компанија, која што се занимаваше со проектирање и изведба на енергетски објекти, како што се мали хидроцентрали. Работевме за италијанци, работевме за германци, за австрици, така домашни инвеститори, така натаму. И кога веќе влегов во политиката, излегов од таму, заврши таа моја одисеја и сега сум целосно посветен на ова што го работам. Се разбира, имам и часови на факултетот и тоа се моменти кога се трудам да бидам наистина свој, иако можам да кажам дека не сум до толку задоволен од тоа што можам да го дадам на факултетот, но ние како институција веќе повеќе од би реко може би 20 години, практикуваме анкета од страна на студентите, анонимна за... Колку се задоволни? Колку се задоволни од професорот и од асистентот. Дури и пред тоа да биде обврска наметната со закон или од страна на ректоратот. И тоа што го видов, како ме оценили, со висока 9,8 оценка, вели дека сум бил добар. Добар, што значи тоа добар? Попуштате на студентите или барате знај? Не, па они знаат. Ние се договараме на почеток од семестарот, кои се правилата на игра, играме по тие правила, за да нема лутење после тоа на крај, за да не биде било вака, било така. Има попатно, ете, по некому ќе му прогледаме ни с прсти од објективни причини, може би не бил во можност нешто да направи на време, за доцнува и така натаму. Јас, кај секој одној студент кој што сака да го помине испитот и има амбиција да го помине, не сакам да се однесувам во стилот да го соборам на полагање. Би му дал и втора и трета шанса дома да работи, да решава, па да дојде да го одбрани тоа еднаш, два пати, три пати, да го натераме. Тоа е педагошки пристап да го натераме да научи нешто. Така не беше. Велиме ние сега да го извлечеме студентот. Бидејќи гледате дека сака, не е од оние кои што не ги интересира. Доаѓаат таму да утепаат време, спијат на предавање, воопшто не се концентрирани и дома кажуваат дека студираат. Но го гледате дека се труди, сака да го помине испитот и така натаму, да најдеме начин да го излечиме. Така не беше во моје време, беше многу поинаку. Затоа велам дисциплината беше многу тешка, за да тропнеш пред кабинетот на професорот, прво три пати взимаш длабоко воздух, па чекаш што ќе ти каже, па како ќе ти каже, така натаму. Сега влагаат без чукање, се однесуваат
некако би рекол почудно, послободно, но предпоставувам тоа е така со времето. Да, работите се менуваат, да. Споменавте војска, значи дека сте биле на воен рок? Да, јас кога беше конфликтот, тоа беше интересен период. Сакав да се пријам доброволец, но тогаш регрутацијата беше во општина Карпош, во тие бараките тука кои што сега се урна, таму има една бензинска, еден познат инвеститор, пратеник на Демократската унија за интеграција на Карпош. Таму се тие бараките беа старите. Таму беше подрачната единица за на Министерството за одбрана. И практично не ме примија, бидејќи нема вслужено воен рок, но ме запишаа во евиденцијата. Не фигурира воопшто во евиденцијата. И потоа, веќе кога веќе бев на факултетот, крајот на 2002-та, почетокот на 2003-та, почнаа ние лекарски прегледи, така натаму се заврши сето тоа. И се сеќавам после една годишна конференција на Унијата на млади сили, мислам дека беше 2003-та година во Битола, ќе се збунам со 2002-та, но мислам дека беше 2003-та, бидејќи веќе Никола Груевски беше председател на ВМРО ДПМНЕ, знам дека он стана председател мај 2003-та. Така што он веќе беше председател, значи после таа конференција која што се одржа некаде есента 2003-та, јас заминав на ослужување на војниот рок. Каде? Во гардискиот батальон, тука, во Илинден, Илинден касарната. И поминав еден преубав период таму, но точно беше 2003-та, бидејќи се сеќавам потоа 2004-та, некаде февруари месец, ако не се лажам, овој период беше, се случи една трагична несреќа со тогашниот председател Борис Трајковски, а бидејќи ние бевме гардиски батальон, две чети беа, прва и втора гардиска чета, мене ми беше командир на чета, тогаш поручник Николче Петковски, сега не знам што се случи и каде е, но еден супер лик исто така. И тоа беа интересни, мислам, интересни за нас, како војници, две недели, со озбилна обука, со озбилно вежбање на строев чекор, озбилна дисциплина, физички напори големи, бидејќи требаше период за да телата на трагично загинатите бидат донесени во Скопје. И се практично во рок од две недели не обучуваа како да дојдеме до, како практично да бидеме подготвени за тоа што следи, бидејќи гардиски батальон е директно под команда на председателот на државата. Не е под НГШ, да речеме, началникот на генералштаб. Бевте вклучени во тој процес на проведување на телата на починатите во несреќата? На аеродром. На аеродром, пречек. Потоа стоевме, беше нели изложено не телото, туку ковчегот на трагично починатиот председател Трајковски во парламент, во собранието прво. Па потоа позади лафетот, маршот до гробиштата Бутел и пукањето таму. Послем тоа почесната стрелба во чест на трагично починатите од таа трагична авионска несреќа. И тоа беше навистина еден тежок период. Не стимулираа со тоа што ќе добиеме наградно продолжен викенд и така натаму. И кога се заврши, релативно успешно, бидејќи ние сепак бевме регрути, не бевме ние професионални војници. Би рекол во 90% супер успешно ги исполнивме задачите. Може би при стрелбата еден окина порано, па малце делуваше како рафал, а не како единично пукање. Регрути се случува. Ладно беше февруари месец, може би ете некоја тетива побргу реагирала од што треба. И тоа беше тетаво, така беше. Не беше она во еден звук, неколку беа тие пукања. Инаку би рекол, затоа во 90% беше све одлично. И тогаш неизвестија дека нема да имаме продолжен викенд. Тоа беше едно ужасно големо разочарување за сите нас, кои што бевме во тој процес вклучени. И во тој процес имаше, не се водеше во тоа време, немаше разлика од то, дали си македонец, албанец, турчин, ром, сите бевме во тој строев чекор, сите пукавме,
сите стоевме, одадовме почесна стража на трагично загинатиот председател. Граѓаните доаѓаа, редици се чекаа, оставаат свеќиња така натаму. Немаше таму разлика кој е македонец, кој е уште многу пред да се а замислете, тоа беше веднаш после конфликтот, година дена после конфликтот. Не беше тоа, не знам, свежи сеќавања на така, на воен конфликт. Значи, колку долго бевте во војска? Шест месеци тогаш беше. Шест месеци. И од денешна перспектива, која е вашиот став? Ја гледаме, актуелно е многу изминатиот период, дел од земите во регионот го враќаат задолжителниот воен рок. Мислите дека секој треба да помине на воена обука? Тоа е мој став и да, мислам. Мислам дека секој треба да помине воена обука. Да не бидам погрешно сватен, дека правам разлика помеѓу половите, но мислам дека момчињата треба сите да ја поминат воената обука, а девојките доколку доброволно сакат. Господин Мицковски, да одиме малку на приватниот живот. Ни кажавте како ја запознавте сопругата, кога стапивте во брак, како одеше тој дел од вашиот живот? На колку години? Тоа беше 2005 година. 27 или ја имам 28, она 27 години. Тогаш веќе остана бремена со првиот син, со Јован. И практично до ден денеска се зафркаваме со него и ти беше му викаме синко на свадбата. Свадбата беше еден преубав декемврски сончев ден. И така, потоа он кај се прави во свадба? Во хотелот Холидин. А кај живеевте во тоа време? Во тоа време живеевме во Карсов 4. Сами живеевте? Јас и сопругата, да, и потоа беше, потоа се роди Јован. Беше мал станот, една спална, скромна дневна соба. Овај, и потоа веќе работев малку повеќе за да заработиме, за да можеме да си дозволиме нешто по-комотно, бидејќи решивме уште да го зголемуваме семејството. Работев на атестот на факултетот. Во тоа време беше многу популарно да се носат возила од странство. Тешко беше да се преживее, бидејќи она малте не волонтираше во Скопската гимназија Орце Николов. Платата ѝ беше, ако моите 12.000 денара беа скромни, незините 5.000 беа прескромни во тоа време. Но некако, велев Рози, подобро година две да волонтираш, да останеш, да осучуваш местото, барем да си има некаква работа, екзистенција, за да можеме да се развиваме. Јас напредував, стигнав до 22-23.000, но тоа не беше доволно за како семејство да преживееме. Не мислев дека е патот да одиме надвор, мислев дека треба да станеме тука и да се бориме. Најлесно е. А сте имале шанса да одите надвор? Да, многу пати. И како семејство сме имале шанса. Бидејќи татко ми, уште кога работеше во Металски завод Тито, имаше отворена понуда да помине во Ерликон, тоа е една голема швајцарска компанија за производство на делови за возови, дори со куќа, сега кога бев со диаспората во Женева, се присетив на тие моменти. Но тогаш па друго не спречи, мајка ми беше бремена со сестра ми и така да во тоа време поинако беше сваќањето. И останавме тука, но и он се почувствува навреден од како помине на вечера тогаш со тогашниот директор на Ерликон и одлучи со првиот авион да се врати назад. Бидејќи заедно ти доа како малтене спортиста да прави трансфер со тогашниот директор на Металскиот завод Тито, Јово Панајотович, па ќе правиме трансфер сега. И он остана, се беше супер, со куќа, со плата огромна, не знам тогаш не 8-9.000 швајцарски франци, нешто ненормално многу пари. Со буквално ресторани во Женева да се храниме како семејство, но се почувствува навреден. Мислам дека и мајка ми не беше прилично стрекна поради состојбата во која се наоѓаше тогаш. И он одлучи да одбие да се врати назад и сето понатаму историја. Така да и ја имав шанси, но одлучив да се борам. И тогаш појдов кај професорот Данев да го замолам да после вежбите да бидам активиран
во атестот на машинскиот факултет, каде што доаѓа возило од надвор се увезува, тога се дозволи владата со закон да увезува возило надвор, и практично таму заработував уштена плата. Уштена цела плата заработував и сум му многу благодарен за сето тоа. И така практично ние го поминувавме, го поминувавме денот. Потоа некако стана, стана традиција да, не стана традиција, туку тоа беа почетоците на берзанското тргување. И со колегите од институтот почнавме малку по малку да вложуваме, по ситни пари да вложуваме на, на акциите. Тоа време неколку компанији беа атрактивни, не знам, Скопски Макпетрол, Алкалуид, Комерцијална банка, Топлификација тогаш, потоа Фершпет и така натаму. И некако со вложени, да речеме, 1000 евра, заработивме по 20, по 30 000 евра. Се тргувале на берза во тоа време? Во тоа време, да. Кога уште беше кај нас непоимливо дека такво нешто може да се случи. Да, дури сега е популарно, сега станува актуелно помеѓу млади. И потоа со, со тие пари, со мала помош од родителите, го продававме овој стан и го купивме во Порта Влаје. Стана? Тој беше убав голем стан. И веќе имавме комоција, значи со детска соба, со овој речи го со спална соба, со голема пространа дневна трапезарија, убав балкон и убав, убави, убави станови. И потоа веќе се историја, влего во енергетиката. Успеав да заработам доста, прилично, би рекол, па купивме на барака, па таму е изградивме денешната наша семејна куќа во која што, во која што живееме. Сега сте сите заедно? Да, јас, сопругата и двата сина. Помагате ли дома? Колку Мицковски знае да... Еве, гледаме дека сте планирале заедно во развојот на животот. Колку во денешно време помагате дома во домашните обврски на сопругата? Па да бидам искрен, не сум некој човек што многу помага дома, од проста причина што едноставно одлучив, зборувам во прво лице еднина, да се занимавам со оваа професија со која што се занимавам, а таа професија, ако сакате да бидете успешен, не ви остава премногу време. Ама се грижите за децата повеќе, затоа што често ве гледам на фудбалскиот клуб Сити Парк, да. Го гледате на тренинг синот, тоа значи дека одите со него таму. Не им се веруваше, бидејќи Антони е влюбен во фудбалот. По малиот збор. Он е влюбен во фудбалот. Која и, генерација? Он сега 8 години направи. Он е влюбен во фудбалот. Цел ден сме со топката и по дома, и цел ден го гледаме Кристијано Роналдо. И практично дојдов до еден заклучок дека за него ќе биде поубаво и посреќен ќе биде, и повеќе ќе се лачи хормонот за среќа ако он го прави тоа што го сака. Иако имав, морам да кажам, обструкција од брат мој и од мајка му, и дека нема да бидам од збори, дека нема да бидам, како да кажам, дисциплиниран, но еве можам да кажам дека речи си година дена. Есенската полусезона ја поминавме, сега отворивме одите пролетната. Одите на ФФМ на трибините, таму не ве гледам, различна генерација сме веројатно, заради тоа не сме се сретнали. Да, кога практично он кога завршуваше веќе сезоната, кога него го поканија да биде дел од тимот и да игра таму, бидејќи нели сега таа генерација е веќе воиграна, он беше, иако е најмалата генерација, он беше нов, па дека се уигра и така натаму, кога веќе го поканија, беше завршено се, се надам дека сега пролетнава полусезона, ке се гледаме и таму. И веќе одиме редовно, редовно, 2 до 3 пати неделно, не престракен, преубав му е. А за големиот, за Јоан е вчера, да речеме, имавме еден настан во Куманово, преубав партиски, се вратив, и работевме математика, комбинации, пермутации и така натаму, па се објаснувавме што е, како и така натаму, но тоа се повеќе епизоди. Сакам да кажам, би требало многу повеќе. Би требало многу повеќе, знам, свесен сум за тоа, но тоа е што е сега. Нашето семејство преку мене ја одбра оваа работа без да биде консултирано. Не беа они тие кои што одлучува, може би себично од моја страна. Едноставно им сообштив во еден момент на кој што тие мора да се согласат.
Но ценам дека ако успешно ја завршам оваа мисија од животот, тоа ќе значи да обезбедиме место во историјата за моето семејство. Јас со тоа живеам. Нормално сите живееме за децата, за семејството, но сега живеам и за ова. Бидејќи сега веќе моето семејство се стотици хиляди човечки животи кои што зависат од тоа дали ќе направиме подобро место за живење. Многу семејства македонски ја немале таа можност. И мислам дека тоа е привилегија и мислам дека ќе ме разберат правилно. Кога го начнавме спортот, споменавте и во вашите млади години баскет и фудбал. Да. Што најчесто преферирате како спорт? Ве гледаме често со фотографии на водно, другите планини низ државата, но што вака сака да погледне на телевизија Мицковски или да се вклучи во партија фудбал, баскет? Генерално сум спортски дух. Но исто така, не се срамам да кажам дека сум пропадна спортиста. Од што? Од све помалку и ништо на крај не излезе. Од пинг-понг преку карате, кошарка, фудбал, буквално се сме играле. И се обидал да тренирам. Но некогаш, но секогаш некако училиштето претежнало и сум немал доволно време да бидам дисциплиниран во спортот. Но рекреативно се бавам и до ден денеска. Сега правам, за волја на истината, мала пауза, бидејќи имам некој проблем во делот на L5-T7. Малко ми иритиран со некој парче од дискот и шијалдичниот нерв. Па мала пауза правам, се надевам дека брзо ќе се вратам на терените. Инаку водно е мојата пасија, мојата љубов. За жал, 6 месеци ќе морам да паузирам од качување поради оваа повреда, па сега ќе го заменам водно малку со вардар, кејот, наутро. На лесна прошетка, ќе видиме сега кој ќе биде условно кажано жртвата да ми прави друштво. А имате ли друштво за... Имам, да. И гледам и со партиските соработници одите заедно на водно. Да, па најчесто... Со кого најчесто спортуваат? Најчесто Неловски, шефот на мојот кабинет, доаѓа со мене. Се надевам, не му е товар туку задоволство. И тоа ќе влие добро. Да го прашаме него, да. И тоа ќе влие добро и за неговата линија. Да се нашалиме малце. Така што тоа е теретана. Теретана сега ќе почнам од да се враќам полека. Да, популарен сте по теретаните уште од периодот на ковид. Тогаш измислија нешто кое... Видете, мојата политичка кариера е проследена со многу измислици, што е најинтересно. Не знам дали има политичарство толку измислици, па ми монтираа ракавици, па не знам што не монтираа таму на тие од обезбедувањето и слично, моите луѓе. Но тоа е што е сега. Таква е, за жал. Имаше врзано такво нешто и со седење во кафеана за време на ковид. Колку вака во неформални дружби знае да се опушти Христијан Мицковски и кој му е друштво за во кафеана? Не, тоа беше сосема поинаку. Тогаш тоа беше практично прв ден да се дозволи да се оди во кафеана, да се отворат рестораните, или меѓу првите денови. И ние долго време имавме една белвици, да речемо, тие зимските од Охрид, кои што долго време ги чувавме да ги направиме. И практично тоа се случи во таа кафеана во... На Боемскиот парк, на Боемска, да, во Дебар Мало, се извинам. И навистина, мој превид и превид на мојот кабинет беше дека не смело внатре, практично било дозволено надвор да се седи. Ама не беше проблем и надвор да се седи, да знаев. Нити пак некој од вработените мене ми го кажат. Но најинтересното од све беше што јас споменав час и половина, си заминав од таму и после час, еден час ми се јава супругата, ми вика, каде си? Викам, во канцеларија, сустана. Како канцеларија? Не си забарикадиран во кафана? Абе, каква кафана, викам, сустанот си има веќе час и половин. Ај, вика, отвори медиуми да виш, ја гледам таму цел спектакл. Тогашната, не знам ни како се викаше на господја, беше од некој инспекцијски надзор. Со Славица оваа што е станицаци да те види цела сала и слично. Викнати полициски единици. Не баре... воскреснало сама Бин Ладен и дошол во моментот во Скопско Дебар Мало, обсада на кафано, а ја веќе час и половина во канцеларија држам состанаци. Сакам да кажам да е
иронијата и сарказмот на сето ова кое што се случува на македонската политичка сцена, секој некој што не е подготвен да ги прифати овие работи како тоа е тоа, не треба да се занимава во Македонија со политика, бидејќи за жал од другата страна политичкиот противник е со многу низок капацитет и единственото нешто кое што може би го прават професионално е ваков тип наместенки, монтирани случаи, ад хоминем напади и слично. Инаку да, знам со пријатели да седнам понекогаш во кафеана, да се напијам по некоја чашка ракија, по некоја чаша вино и да станам и да си заминам. Има некои, би рекол, измекери на владеачката структура кои што ме навредуваат и ме нарекуваат, не знам, најпогрдно и така натаму дека сум бил зависник од алкохол и слично. И сега кога ќе ме погледаат луѓето вака како изгледам, нормално е дека не им се верува. И нормално е дека човек што спортува и што качува врвови и вежба во теретана, живе така како што живе, дека такво нешто не е возможно, но ни не бираат средства да ме навредат мене, да нанесат болка на моето семејство и така натаму и така натаму. И мора да научите да живеете. Заради кого повеќе внимавате на друштвото во кафеана? Заради сопругата кој ќе ви се јави или заради опонентите од политика? Не, сега веќе и не ни одам. Не ни одам за да ги избегнам. Мислам, долго време не одам веќе во кафеани. Се обидувам дома да останам. И ако веќе бидам со пријателите, се трудам дома да направиме кај нас или кај нив дома ручек, вечер и така натаму. За да, еве, не можат ни ваков тип на навреди да испраќаат измекарите, опозиција на опозицијата и овие измекариве на власта, да ме навредуваат и така натаму, затоа што ептен ке биде измислица. Е, сега тоа поима друг проблем. Бидејќи јас сите овие градски ликови и градски кафеани ги знам ју во животот пред да се занимам со политика. Сега луѓе кои ќе ме сретнат, често пати ми да не си луд, да не сгрешивме, те нема, зашто не доаѓаш. А во суштина сакам само да спречам злите јазици да не измислуваат и да не насуваат болка на моето семејство. Ајде на мене, јас сум се одлучил со оваа работа, ке трпам, ке се борам, има цел, ништо не е лесно во животот и така натаму. Но барем на семејството да не му нанесуваат болка. Меѓутоа, одлучивте да влезете во политиката, рековте дека сакате да станете дел од македонската историја. Меѓутоа, кои беа почетоците на Христијан Мицковски во политиката? Зборувам формалните почетоци како активизам беше 94-та година. Немав 17 години, не бев полнолетен, уште 16. Тогаш беа двојни избори, парламентарни и председателски. Парламентарните избори беа во поинаков модел од сегашниот, беа мнозински модел и ВМРО-ДПМН тогаш беше во коалиција со Петар Гошев, Демократска партија, го бойкотираше вториот круг практично, а председателски кандидат ни беше сега веќе покойник Љубиша Грѓевски. И мојот прв партиски активизам беше со лепење плакати за покойниот Љубиша. Значи сте тргнали од лепач на плакати, да. Стигнавте до председател на партија. Па тоа не беше планирано. Ако веќе имав амбиција за да станам редовен професор на машинскиот факултет и така натаму, и ако имав план некако за семејство, за работа, за пристоен живот, и се тоа некако доаѓаше по еден нормален тек, ова некако дојде, би рекол, спонтано. Не можам да кажам дека сум планирал или дека сум имал таква амбиција и така натаму, и така натаму, но се случи. И сега веќе, кога се случи, јас имам една карактерна особина, работите не ги оставам недовршени. За мене ќе биде довршена работа, најпрво сега на следните парламентарни и председателски избори да имаме двојна победа, слично на таа на локалните 21-ва, и потоа, во одреден временски период, да направиме нешто со кое што понатаму ќе го обезбедиме нашето место во историјата. На добрата страна, затоа што ќе има и такви кои што ќе го обезбедат местото во историјата, но на странната страна. Јас мислам на позитивната страна.
нешто по кое што утре еден ден убав сончев, ако Господ ми даде да имам можност да се радувам на внучиња која ќе дојдат да ми запалат една свеќа и да речат овој ни беше наш деда. Тоа е она за кој што живеам сега. Кој беше најголема поддршка во градењето на политичката кариера? Па генерално семејството. Генерално семејството, пошто го трпат се тоа што мора да го трпат ради мене. Жалам што тоа се одразува и на нивното здравје. Но тоа е. Тоа е што е. Тука предначи може би мојата мајка, но тоа е што е. Жалам што тоа се случува. Се разбират другарите, кои што ме разбираат кога отсутствувам од тие редовни другарски седења, кафе, пиење, и се разбира соработниците, бидејќи се тие секојдневно со мене, рекол најмногу од сите овие за кои што зборував предходно, тие се мојот мотив, инспирација, ме поддржуваат, се навикнаа на мене, на мојот карактер, политиките кои што ги водам, се надевам политиките кои што ги водам ги инспирира да продолжат да се борат заедно со мене и се надевам дека заедно ќе го достигнеме она за кое што зборував, а тоа е нашето место во историјата. Позитивната, повторно. Така, а од кого најмногу сте учеле во политиката? Па немам јас некој таков специфичен политички идол за кој што би кажал дека ми е идол. Јас не сум учен политичар. Јас политичкото знаење сум го стекнувал врз основа на искуството. Не сум имал јас таква амбиција, не сум школуван политичар и да сум се посветил на тоа во мојот живот. Може би тоа и се забележува во политиките. Јас дури се обидувам за тоа за што сум се школувал и за тоа кое што сум го поминал во мојот предходен живот, да направам еден вид синергија и спои со тоа што денеска го поминувам, а тоа е политиката. Морам да кажам дека денеска светот нема некои големи светски политички бардови имиња. Не знам, од времето на Аденауер, на Де Гол, големи Черчил, не знам, сега да не ги редам. Мислам дека денеска светот, Европа посебно, може би тука би го издвоил единствено вака како лидер кој што се труди да биде самостоен Виктор Орбан, не изобилува со некои брилијантни политички имиња кои што би дошле од големите европски играчи, не знам, Германија, Франција, бидејќи ако ги погледате денешните водства во тие држави, ќе видите дека нивните партии и тие лично се трето, четврто место, па и подолу. Значи, они и дома не можат да го наметнат својот авторитет, а камо ли пак во Европа. Значи, они практично го имаат авторитетот на државата од која што доаѓаат. Собствениот авторитет го немаат. Знаете, вие ако во собствената држава сте трето, четврто место како политичар, дури подолу како личност, вие ако ќе дојдете во другите држави, вие со себе го носите авторитетот на државата, не својот личен авторитет. Може би таков последен лик е поранешниот канцелар на Германија, тој Ангела Меркел. Кога зборуваме за големи имиња на европската политика, од кој може нешто да се научи. Споменавте имиња од европската политичка сцена, со кого најмногу комуницирате или со кого најдобро ви оди разговорот? Па добро, не е тајна дека сум близок пријател со Виктор Орбан. Не е тајна дека сум... Со него сте пријател затоа што често слушаме кога ќе отидете во Будимпешта дека Мицковски отишел на разговор со Груевски. Има ли вистина во тоа? Па мислам дека сега веќе и на сите им јасно дека нема вистина во сето тоа. Едноставно, имаме големи планови во иднина за економска соработка. Ако Господ даде, ако биде секако што треба, се надевам дека веќе од оваа година ќе се почувствуваат, односно ќе ги видат резултатите од таа непосредна соработка, затоа што јас ценам дека Македонија како држава не може да биде предолго во зеницата на големите светски играчи. Од типот на, не знам, Соединените Американски држави, Франција, Германија, Велика Британија и така натаму, и така натаму. Ценам дека на Македонија и треба некоја од средна големина држава која што ќе биде
нашиот мост кон овие големија. Не знам, типот на Австрија, Чешка, Унгарија и така натаму. Мислам дека тој тип на држави околу плюс минус некој милион, 10 милиона жители се оние држави кои што нас би можеле да ни бидат одскочна даска. Сега ние ако имаме некои 15-16 милиарди евра годишен бруто домашен производ, и ако една Унгарија има 250-260 милиарди, цениме дека можеме заедно да на трети пазари направиме многу. Или пак да добиеме некое знаење, посебно во процесот на интеграција во рамките на Европската унија. Австрија исто така влада која што ја предводи нашата сестринска партија ОВП. Таму не Хамер, премиерот, исто така го познавам. Сега е веќе имам една посета и во Букурешт и во Виена, се надевам дека ќе има можности со него да се видиме и со Ед Штадлер, министерката што е за Европа и така натаму и така натаму. Така што тој тип на австро-унгарско влијание во Македонија, мислам дека може да ни биде добра одскочна даска да можеме да направиме на економски план, бидејќи ценам дека на овие граѓани во Македонија им е потребна таков тип на соработка. И затоа е тука пред се тоа другарување, се разбира не помалку би дал значење и на односите кои што ги имам и со Александар Вучич, со Андреј Пленковиќ, со Јанес Јанша, тоа се се председатели на наши сестрински партии, Српската напредна странка, ХДЗ, Хрватска демократска зеница, СДС, Словенечката демократска странка и така натаму. Тоа се све партии кои што се дел од Европската народна партија ЕНП. И сега ќе се видиме во Букурешт 6 и 7 март, имаме конгрес, така што ќе биде интересно да се поразговара и да се разменат искуства, бидејќи ХДЗ има избори. Мислам дека и во Србија има некои локални избори сега на пролет. За жал, СДС не е во владата, но бројките што ги гледам таму охрабруваат. СДС, практично најанша партијата, има големи можности да на следните избори направи добар резултат, бидејќи сегашниот премиер и неговата партија, господинот Голоб, некако заедно со Тања Фајон, не ги оправдава очекувањата на словенечкиот народ. Така што генерално мислам дека овој тип на комуникација може на Македонија да ја обезбеди пред се економски прогрес, но и да имаме некакви искуства кои што нас ке ни помогат. Јасно е дека имате планови за како тоа треба да се движиме во иднина. Меѓутоа, што мисли Мицковски за изминатите 33 години? Која според вас би била неголемата грешка направена во овие 33 години или најголема пропуштена можност за Македонија? Многу грешки се направени. Многу грешки се направени по мене. Но најголемата грешка по мене беше што се дозволи да се случи 2001 година. Но внимавајте, не секогаш македонските политичари се виновни за грешките кои што ги имаат направено. Тие може би биле лековерни, лесно верувале на ветувањето на меѓународната зеница. Ги доживувале како големи авторитети. И практично секога се ставале во подредена улога, не водејќи сметка дека најголемиот дел од тие авторитети се грижат за себе и собствената политичка кариера. И нормално е да тие авторитети преку Македонија и успех некаков дипломатски добијат и свое политичко напредување во рамките на периметарот во кој што делуваат. Така е од почетокот до денеска. Зошто? Затоа што малкумина од политичарите кои што беа активни на политичката сцена во Македонија во тој период има искуство во поранешната федерација. Бидејќи ако тргнете од почетоците, од 90-тите, и анализирате која водел Македонија, Бранко Црвенковски, Лјупчо Георгиевски и останатите, ќе видите дека малкумина од нив имале можности да во својот живот се среќаваат со таков тип авторитети на меѓународната
политичка сцена. И логично е понатаму во своето политичко действување да тие бидат во подреден улога и ги исполнуваат барањата на тие, на тие луѓе. А тоа не функционира така. Треба сите да знаат дека меѓународната зеница и луѓето кои што доаѓаат од таму имаат свои интереси. Не може нашиот национален интерес да биде над нивниот собствен и национален интерес. Не може тие да им мислат подобро на Македонија отколку ние самите. Каде е тука грешката на нашите политичари? Тоа што они имале големи концесии позади себе. Едниот излезе како просечен бизнисмен, па сега го гледаме на политичка сцена како се препелка и не убедува дека Гоце Делчев бил бугар, дека ние сме биле бугари. И да е така, а не е така. И да е така, а не е така, пак ќе кажам. Не се збори тоа јавно. Тој човек, благодарение на овој народ, бил премиер. И овој народ го гласал и му овозможил да он стане просечен бизнисмен, иако ја би рекол надпросечен. И овој народ денеска е 85% против тоа што за он не убедува дека не е така. Не е културно. Не е културно таквото однесување. Еве, све да е точно, а не е точно, све е спротивно тоа што он кажува, не смеете, бидејќи вие сте го јаделе лебото од овој народ. Затоа што тој не дошол овдека како принц на белиот кон, од не знам каков дворец низ Европа, па сега он ќе не води државата. Бил подпросечен студент кој што добил шанса во времето на транзиција да предводи организација, верувале луѓето во неговите идеи, сме застанале сите, ја добил шансата и тоа е тоа. И сега сме сите против тоа што он вели дека е добро. И да верувам во тоа, не сме да окажам. Не е честен кон народ. Кој што на него му е дал шансата и го направил тоа што е. Истото и за вториот ваш. Периодот на транзиција, октоподите на тат, нашите родители кога остануваа без работа и така натаму, и така натаму, и така натаму. И сега јас ги разбирам. Кога ќе дојде некој од меѓународна зеница, имајќи ги сите овие концесии позади себе, малку повисок тон вас ви создава немир, подсвеста почнува да работи и си велите, леле, ако ова ми го направат, леле, ако тоа ми го направат, и вие нормално е, што правите, се служувате на се, не водејќи сметка дека на тој начин ги изневерувате очекувањата на тие кои што ве гласале и кои што ве верувале. А тој кој што тоа вас ви окажува, веќе го букира следното своје политичко место или дипломатско место. Затоа што на вас он потоа ќе гради авторитет кај неговите предпоставени. Јас решив во Македонија ова, јас решив во Македонија тоа и така натаму, и така натаму. Јас имав еден таков, нема да го споменам, кој е политичар, имав еден тежок телефонски разговор во времето кога беше насилната промена на уставното име, лично ми кажа по телефон, нема да го споменам од оправдани причини, сега да не ме сватите погрешно, еден ден името ќе го ставам кога ќе дојде дена да ги пишувам тие мемуари, посебно за тој период, што све се случуваше, затоа што малкумина знаат во македонската јавност што реално се случуваше. Многу е кампања, многу е лаги и многу малку вистина. Многу малку вистина. Вече, што ми правиш вака, ти ке ми уништиш политичката кариера. Му викам, знаеш колку ми е гајле за твојата политичка кариера? Колку за ланскиот снег? Може би повеќе се грижам за ланскиот снег, отколку за твојата политичка кариера. Испуштив телефон. Озбилен е политичар, не е било кој. Многу озбилен. Имаше еден кој што исто така, во присуство на еден мој сопартијец, бидејќи имавме врзан повик, кој што лично ми кажа дека треба да се загрижам за својата безбедност. Тоа беше веднаш после неуспешниот референдум, за ова што го правам, бидејќи може да ме нема. Озбилен политичар. Не е било кој. И третиот кој што беше присутен на тој, би рекол, на тој конференцијски разговор, е човек кој што сега е дел од раководството на партијата, не му се веруваше што слуша.
Ова се моменти кои што мал дел, затоа велам многу невистина има, многу кампања, многу малку вистина. Но еден ден ја кажеме таа вистина, бидејќи за све водев точна евиденција што се случуваше и како се случуваше. Мицковски, за крај, каде го гледате врвот на политичката кариера на Христијан Мицковски во македонската политика? Па јас генерално во ВМРО-ДПМН предпоставувам, ако ја добијам довербата од делегатите на следниот конгрес до година, ќе има можност да завршам 2029-та. Потоа ќе се има нов председател, ново раководство на партијата, бидејќи таков е статутот. И ќе бидам посебно горд тој што ќе биде мој наследник, да него наследи тоа што јас го наследив. Предходно 28-та да победиме на парламентарните избори, а 29-та на локалните и председателските што ќе бидат таа 29-та, предпоставам заедно ќе се случат. Тоест не може да бидат заедно, евентуално ако локалните ги поместиме, бидејќи председателските мора да се случат во периодот април месец и така натаму. И таму некаде 30-та година да се вратам на факултетот и да последните години до моето активно работење да ги поминам со студентите на факултетот. А во историска смисла на зборот имам многу цели за тие 6 години, кои што си ги поставив. Мислам дека најголемиот дел од нив, ако не и сите, ќе успеам да ги реализирам. И ви кажав, за тоа најверојатно ќе не можам да бидам сведок, но најголема сатисфакција моја ќе биде ако еден ден, ако Господ даде, дочекам внуци кои што кај запалат една свеќа и ќе рече тоа ми беше деда. Добар крај на разговор во неформално и благодарам многу за гостувањето на Сител подкаст. Ми благодарам на можноста и се надевам дека ќе бидеме интересни за вашите гледачи.